Добро дојдовте во За или против, јас сум Љупчо Цветановски, мој денешен гостин е новинарот Дејан Андонович. Дејан, добре деде. Добро ве најдов. Дејан, денеска молчиме за другите теми, но за светот секако не. Конфликтот во Газа во последно време тотално ја засени, да не речам, Украина. На дневен ред овие денови е Рафа или Рафах? Што реално се случува там? Па првим да кажам, добро е што не молчиме за светот, пошто сакале некеле веќе не можеме да молчиме, се молчеше долго време, за жал. И се годинушка сите овие настани дојда као изненадување. А всушто сите овие настани само тлеа од година у година и се сите ние заокупирани со своите некои проблеми, мисли домашни, странски и оние нели лесни во животот. Не ги гледавме овие проблеми, не зборам ние како луѓе, не зборувам ние како држава, туку генерално луѓето затвара очи на сето она што се случуваше. Јас си прошлиот пат во твојата емисија неодамна кога гостов реков зекој замрзнат конфликт е опасен бидејќи може да се одмрзне, некогаш се одмрзнува наменски, но некогаш се одмрзнува и ако се расипе фрижидерот, фигуративно речено, потоа тоа што е одмрзнато не може повторно да го замрзнеш и доаѓа до расипување. Слично и ова со Рафа или Рафах, како што ти кажа, што се случува таму? Израелците од нигде никаде по долго време се закануваат дека ќе извршат копнена интервенција, цел свет ги укоруваше тоа да не го прават, Нетањаху покажа дека тоа што одлучил ќе го направи по цена и да влезе во конфликт со својот најголем поддржувач и сојузник во светот, Соединетите Американски Држави. Хамас пред неколку дена во преговорите се обиде да го разубеди условно речено својот непријател Израелската држава да ја одложи оваа копнена операција, седнувајќи на преговарачка маса и согласувајќи се на некаков мировен предлог, но еве утринава израелците ја започна копнената операција во смисол на тоа дека едниот дел на Рафах, тој што е од страната на појасот на Газа, веќе го освоја. Проблемот таму е што има 2,5 милиони палестинци кои избега од сите тие зафатени населени места во Палестина или во појасот Газа. И од тука веќе нема понатаму. Од друга страна, израелската армија, колку и да е способна, силна, јака, ниједна копнена армија при копнена операција не може во населено место да влезе, а при тоа да нема цивилни жртви. Што очекуваш? Како ќе се развива сето ова? Што очекувам? Светот реагира прости, реагираат сите, протестите се засилуваат, државите. Тоа е вест. Тоа е вест. Се редат и многу држави кои што никој не ни очекуваше раскинуваат односи нели со Израел, се случува нешто, можеби некој преседан да не речам во светот, но нешто вакво одамна не се случува. Украина беше многу поинаку концепирана како конфликт и е ова некако излезе од контролата на оној што планирал да го направи или? Све е различно, све не една заедничка работа, тоа е дека секогаш цивилите и обичните луѓе се жртви и во Украина и во Русија и во Израел и каде се и да била војната. Конкретно прашањето она што е вест за мене секако е дека се засилија тие пропалестински мировни, да кажеме, протести, мировни ли се, кои ги организира, не е важно, но оправдано е да излезат луѓе на улици да кажат стоп на војната, пред се поради фактот што се изгуби смислата во секој случај. Терористичката организација Хамас, за жал, не ги пушти оние невини цивили 200 и кусур кои беа кинапирани на 7 октомври. Од друга страна, Израел изреагира многу со несразмерна сила. Оправдувајќи ја жртвеността на своите цивили, убива други цивили. Цивилите се цивили. Дал се еврејски, или се палестински, или се будистички, или се, не знам, православни, тоа се цивили. И некако тука влегува и влезе израелската држава во стапица, тоа го зборувавме на многу пати до сега. Она што беше чудно е дека немаше пропалестински мировни движења, не видовме, нели го зборувавме тоа и прошлиот пат, не видовме некои големи филантропи, пејачи, фудбалери, политичари, поранешни. Така, не достигаат Боно и компанија, да, нешто не се јавија. Да, Боно нема, например. Значи, да бројувам сите нив. Тие малку се појавија нешто со Украина, но и тука се воздржува. Да, ги нема никад. Ричард Гир го нема. Е, да, Ричард. Дојде тука, нели, пред 25 години. И после тоа не изгледа, не му се патували, не знам. Мислам, шегата на страна, некако во личноста на целата таа приказ, да ја повторно ќе кажам. Не ги делам, ние не можеме нити да зафакаме страни, нити имаме толку податоци што е и како е. Но знам едно, тамо гинат обични луѓе. Тоа е најголемиот проблем.
Ти наликували ова на едни други времења, ние не сме до толку стари, ама не сме ни млади, ме подсетува ова на едно време кое што е хипи времето, ме подсетува на реакциите околу Виетнам, бидејќи протестите се повторно пацифистички, да, малку може би дел од нив поради судирите меѓу различни групи изгледаат поинаку, но најчесто се мирни, но и за овие, како и за оние протести за Виетнам, се менуваат закони, се смени законот за антисемитизам, да, во Америка, за да се стави полека крај на тоа. Имаат реален проблем. Она, замисли се, она што го дознаваме ние од медиумите, едната страна, настрана што медиумите се контролирани, знаеме сите од каде и како, она што го дознаваме во превод е една трошка, нели, од вистината, што се случува реално таму. Те подсетја ли ова на некои други времења? Не, подсетја многу, да, но за да биде она како што се случуваше во време на хипи движењето и на Виетнам, треба една работа се случи, тоа е да почнат да мобилизираат американци. Тоа, так, тој факт мора, да, тој прошиот пат го зборувавме, мобилизацијата или регрутацијата или нели ставањето во армија на цивилите, во ниенда држава не победува ни најпатриотските, особено деако ве мобилизираат да се војувате на некој трет фронт таму. Друга е кога ќе ве нападне некој, па тогаш да се роди тој патриотизам да браниш нешто. Но времењата се сменија, веќе ни младите генерации, знаеш, твојата генерација, мојата, која е разликма од оваа денешната, начинот на живење. Јас повторно ќе кажам, дури ни Русија, ни Украина, еве, никој, ни американците, никој не може да направи таква мобилизација. Направи ја Израел, за тоа е за восхит, за 2 дена 300.000 војници, но кај нив општеството е војничко. Војно уредено, од 14 години сите мора да одат во војска, тие се обкружени, нели, како што велат со арапските непријатели, тие така велат, се разбира, и тие можат. Но и сега видовме дека кај нив полека почнува, протестираат секојдневно роднините, но и обичните луѓе во Тел Авив против Бенјамин Нетанјаху, бидејќи Лјупчо, една работа се загубила кога ме прашуваш за Израел. Да, Израел е војнички надмокен, тоа со пријателите во светот, парата врати тамо кај што велат бургијата не може, так, значи когаш тогаш ќе ги подобрат односите. Но една работа се загуби целата оваа војна со палестинците, а тоа е не се ослободени заложниците. Главната причина за што почна војната, нема резултат, дури не ги не споменуваат. Во мировните преговори од вчера и завчера Хамас понуди, ги спомна овие заложници и рече таму дека за една жена што ќе ја пушти од заложниците, бара 20 палестинци од затворите, не, или 30, така нешто, за еден обичен, или за еден маж, 10 луѓе и плюс некој од тие од затворите во израелските затвори, палестинци кои се политички прогонувани, пошто има и такви, не се сите терористи, не се сите членови на Хамас и на Фатах и на сите тие организации, додуше Фатах не е терористичка, но Хамас е, исламски джихад и сите тие. Така да тие ги спомнувате, Израел некако, барам за сега, освен пуштате ги сите, па тогаш ќе преговараме, од друга страна покажува дека не планира да преговара, тие рекоа, ние ќе запреме дента кој ќе го искорениме Хамас. Ние го зборувавме тоа многу пати до сега, за да го искорениш Хамас, ти можеш да го уништиш, у смисол да му намалиш борбена моќ, но еден да остане, тоа е како малигна клетка, ќе се метастазира, ќе биде у Либан, ќе биде во Сирија, ќе биде, и тоа нема крај, така да и самиот Нетанјаху е свесен дека оваа војна војнички може да ја победи, но генерално тоа ќе биде пирова победа, бидејќи следната генерација на палестинци ќе биде задоена во духот на Хамас и повторно некој од некаде ќе се појави и ќе направи терористички напад. Минатиот пат кога гостуваше кај мене, во ЕК беа случувањата меѓу Израел и Иран. Некако ги снема случувањата од... Да, така? Погодивме. Да. Па Иран, проксид, војната на Иран беше секогаш со посредници. Да. Тоа беше, тоа јас и ден денеска не го... Да, ти предвиде дека нема шанси за директен судир, дека ќе си продолжи со кошкања Иран, со посредници. Иран нема уште толку голема моќ да влезе, так, у таква војна. Второ, Иран и Израел не се граничат, значи автоматски војната е... Преку. Да, 2000 километри се различни. Иран не е толку моќен да се спротивстои на Соединетите Американски држави, а Соединетите Американски држави не се во моментот во позиција пред се Џо Бајден сега да отвара некој нова војна. Така да како скарани дечиња, нели тогаш правевме таква компарација, да, како скарани дечиња, овој почна, овој му врати и сега продолжува истиот стил на војна. Иран преку своите шиитски надворешни милиции напаѓа по израелски цели. Така дозирано. Да, еве Хезболак сега. Хезболах е на тие. Израел се тепа со Хезболах, немава на Иран, но ако Иран нападне, ќе му вратат и тоа нема крај. Затоа реков да почетокот на ова може би малку и звучи чудно,
Но замрзнат конфликт е беше со две оштрици. Се замрзнуваат конфликти за некој во даден момент да ги темпира, во даден момент да дефокусира нешто, но понекогаш замрзнатиот конфликт може сам да се одмрзна и потоа да ти го одмрзне некој друг се, или некој друг да го, и сега слушаме ние, нели, ова го направила Русија, ова го направила Кина, ова го направила Индија. Генерално едно е проблем, проблемот е што сиротињата и обичните луѓе, цивили, секогаш на крај се жртви. Овие снимки што ги гледаме од оној CNN, го знаеш, јас и ти сме го коментирале на работа, кај што сме работеле заедно, мислам, знаеш, први не пуштаа слики, сега почнаа да ги пуштаат со една, да кажеме, нели, виртуелна, има жртви, но види, они се имаат одговорност бидејќи ги кријат Хамас. Од друга страна, за гледачите ќе споменам и ќе повторам, Рафак зошто е важен за Израел? Важен е бидејќи смета дека таму се преостанатите 4 од вкупно 26 батальони на Хамас, до сега сите се уништени, останаа уште тие 4 батальони и Нетанјаху, барем според оно што го изјавува, и новите генерали сметаат дека доколку влезат во Рафах, ги уништат тие последни 4 батальони на Хамас, Хамас веќе нема да постои. Што многумина сметаат дека не е така? Зборуваше за цензурата и за она што се случува во медиумскиот свет. Денеска се обидов, така, прво пишав Рафах или Рафа, 36-та страница на Тајмак. Како денеска не им беше интересно ова што се случува таму, а се случува многу. Денеска... Малку приказката насочена и кај нас, голем дел од медиумите го премолчуваат, го нема никаде. Зошто го нема никаде? Добра, да, да не се лажеме, да бидеме отворени, да кажеме, копи-пейстот е страшна, страшна алатка која го уништа новинарството. Некои луѓе тврдат дека тоа е новото новинарство, јас не мислам така. Брзите информации па влегуваат медиумите подоцна и во лаги. Така се случуваше лага, па ја преземаат сите. Па секогаш е така, брзо плето. Се вадат затоа што не била нивна вестка, а некој ја укрил. Трета работа, веќе никој не се бори да ја открие веста ексклузивно, туку дали ќе има, што е брзина на кликови. Јас секогаш сум зборувал и повторно ќе кажам. За жал, сите сме дел од тој тип на новинарство, бидејќи на затворија. Колку можеме јас и ти да патуваме, колку патуваме минатото да те потсетам. Не можеме да патуваме, порано можевме да патуваме. Еве и да сакам да одам некаде, и кога сум сакал да одам, 300 работи сум имал, сега ни пасош така, немам дури. Така, после протокаловата револуција. Па бевме по Украина, посредно, да, значи, не би, да. У 90-тите години, па и до 2004-та, пола свет го поминавме. Да, сега не можеш Либија. Да тиеш до Софија, не можеш да тиеш до Солун. До Белград да отидеш некако кога да си отишол, значи полека не затворија. Три пати бев во Њујорк во рокот еден месец и назад, така што да. Јас тош бев Канада, Америка, значи можеше да се оди. Сега некако не можеш да одиш бидејќи еве војната во Украина која испадна. Нека го знаат тоа гледачите. Многу од нас, знаеш и ти сам, сакавме да одиме. Меѓутоа не можеш да отидеш. Привилегирани имаше што може да додат, ама немаше привилегирани. Отидоа, може би, некој од колеги на своја рука, со свој некој... Заедно со посета на некој од наши. Не, така, тоа не сакам ни да го зборам, тоа со нашите, тоа не е новинарство. Тоа е влегуваш. Не е важно дали си у Джакарта, у Киев или во Валандово, у хотелска соба. Исто ти се факја. Зборуваме да отидеме како што сме патувале порано. Полека светот се затвори. И ние мораме да гледаме ни зона, како се вика, лаптоп, десктоп или евентуално мобилен телефон. Так. И онда, ако Reuters јавил, ако Reuters јавил, тоа е точно, но ако јавил некој друг, тоа веќе мораме да го провериме и влегуваме так. У една копи-пейст варијанта. Тоа е надри новинарство во секој случај. И јас и ти кога ги гледаме тие информации, секој сме со резерва, нели сме го разговарали тоа. Бидејќи не знаеш дали да му веруваш, секој си ја пласира својата мистина. Хак реагираше, судот во Хак им порача на САД и Израел денек да не забораваат дека се живи. И тука малку двојни аршини. Зборуваме за суд кој што многу поинаку реагираше во многу други случаи. Тука сега, да, како нашата ДКСК некојаш кога ќе реагира, да не речам, а ништо не прави. Реално, покажуваат ли тука и Обединетите нации, и судот во Хак, и еден друг куп, буквално кажано, меѓународни, наводно етаблирани организации, дека реално и не се баш така етаблирани, не се така објективни, не
се така непристрасни. И за тоа. Да. Јас сум еден од големите критичари, нека не ми замери никој, не имам право како граѓанин да го кажам на Светов, дека Обединетите нации се форма без суштина. Ништо не направи. Друштвото на народите. Ништо. Европска унија ништо не направи. И тогаш зборувавме, ќе потсетам повторно. Дента кога Путин најави дека ќе направи воена интервенција, воена операција во Украина, ја очекував тогашниот генералниот секретар Гутереш да го запали авионот да отиде до Москва, па да отиде до Киев. А не да го нема никаде 6 месеци, па сега да дава срамни изјави, срамежливи изјави. Истото го направи и со Газа и со Тел Авив, што тој нели знаеше дека таму има тензи, мислам од која сме од родени, има лесно, тензи, да. Јас и ти. Да. Значи, 48 има тензи. Трета работа, пораките го осудуваме нападот, е тоа е она во новинарство. Гутереш го ги повика двете страни на, на смирување. Они војуваат 7 месеци. Мислам, не, не ми ја свакам изјавата. Знаеш, Обединетите нација загубија смислата, што немаат никако, никој не ги прашува ништо. Видовме и во Советот за безбедност сега ова околу резолуцијата за Сребреница, за тоа не би сакал ни да зборувам. Но само ке скратам на крај дека ова на Обединетите нации за храна и за бегалците у Нарва, како се вика во, во Газа, секој днем да ја бомбардираат, израелците ја уништуваат, Обединети нации не реагираат. И сега, знаеш, се поставува прашањето друштвото на народи, пази, ние сме, како Македонија, дело до една држава која на времето го формираше тоа и тие Обединети нации. Ние бевме земја која тогаш на Југославија, чиј дел бевме и ние, бевме во формирањето на друштвото на народите, а не зборам подоцна и да не врзаните што нашите соседи во Белград многу добро го искористија како земја која нели неврзани, преку тие неврзани успеа 20 или 30 земји да ги отповикаат за прогласувањето на Косово. Значи, сакам да кажам, и како граѓани, како генерација кои сум раснал овде, се осекам малце и погоден, бидејќи Обединетите нации треба да бидат врв на цела тоа работа, а не да ги нема нигде. Слаби генерални секретари, форма без суштина, голема администрација, корупција. Сега тука нас не зборат се и се што и таму е истото, да не зборам за Европска унија која исто така е као форма без суштина. Сите чекат Вашингтон да каже нешто. Вашингтон понекогаш и урашчекор, као сега нели има избори, па не може да каже или, или ги мери работите, а и се смени работите. Денеска ти имаш 3 суперсили, немаш една веќе како што тоа беше до пред 10 години. Така да, Обединетите нации ми се чини дека ја загубија многу смислата и дека за да се вратат ке мора сериозно некои сериозни луѓе да дојдат и сериозно да реформираат. Па или да реформираат или да дојде некој, некој мокен човек кој кои како а не да бидат на ниво на римокатоличкиот папа кој само упатува пораки, мислам дека ти треба порака, дај прати тим, иди таму плави шлемови, направи нешто. Така да Обединетите нации изгубија комплетно според мене целата оваа приказ. Обединети нации имали шанси да помине предлогот за Палестина да стане полноправна членка, токму во тие какви и да се Обединети нации? Па јас мислам дека за да помине таа идеја, првин ке мора да ја урнат ултрадесничарската, морам така да ја наречам, влада на Нетанјаху, бидејќи Нетанјаху е десничар, неговите коалициони партнери се ултрадесничари, тие се противат на тоа, доколку Нетанјаху го премиер каже мораме да ја признаеме, веднаш ќе му падне владата, видовме дека Нетанјаху е прилично дослоен до крај, тој не сака да даде оставка и покрај тоа што е под жесток притисок и меѓународен и домашен. Јас мислам дека на крајот на денот ќе мора да има некаква независна палестинска држава, но ме изненади ветото во Советот за безбедност од Соединетите Американски држави, кои цело време велеа дека може би едино решение за проблемот во појасот Газа и Западниот брег е Палестина. Добро, но најголемиот сојузник на Израел, да, но, од друга страна. Да не ја фрламе сега вината само на, на Израел, за неформирањето на палестинската држава голема улога игра и тогаш арапските сојузници кои не се согласува да Иран, политиката на Иран ја има, практично тоаш беа Ирак, Сирија, Јордан, Либан и Египет, кои не се согласува за таква Палестина, тие сакаат да биде цела Палестина нивна и еврејскиот дел да не добие држава и од тогаш практично дојде до оваа цела приказна која се случува сега и повторно ќе кажам, 90-тите години имаше можност тогашниот лидер на ПЛО
и на сегашната владеачка партија во појасот Газа, на Фатах. Јасер Арафат и Јицак Рабин успеа нешто да се договорат, но брзо беа ликвидирани секој од своите страни. Значи, и Јасер Арафат од радикалните муслимани и Јицак Рабин од радикалните евреи, да нема мир. Зошто до ден денеска ќе остане енигма од аспект на нас обичните луѓе. Има политички причини зошто е така, има политички причини, но мора да видиме и како ќе биде со Палестина. Палестинците, Јордан е мирен, они се блиски до Јордан, до државата Јордан, како народ, Египет е тука. Зошто никој не ги сака, тоа ќе мора да објасни некој што многу повеќе знае од нас. Дали е политика во прашање, дали е нешто друго, ќе видиме. Наредниот период, бидејќи ова премногу трае, како да ти кажам, премногу трае, тој народ таму само создава нови хамасовци. Зборувавме прошлиот пат за тоа. Да. Кога ти ке се родиш во гето со генерации на 14 години од прадедо и не си мрднал од тие 2 колку е тамо километри квадратни по западниот брег, тогаш имаш само омраз, ништо друго немаш. Така да нов Хамас се раѓа секојдневно, Израел тоа го знае, но очигледно е немоќен да го суспи. Ова нема да заврши, дури да заврши, ова нема да заврши. Ке се замрзне пак. Така, повторно, а како што кажа и самиот, оние кои што растеле со ова, а многу деца растеле. Се раѓаат нонстоп нови. Да, бројките се тотално фрапантни, грозни, да не речам, овие месеци додека трае конфликтот во Газа, имаат загинато повеќе деца отколку вкупно 4 години наназад во светот. Бројката е неверојатна. Да, ма пази како го прават тоа и медиумите светски. Јас, уште кога сме раснале ние, кога не сме биле новинари, тебе ти е прикажана сликата, евреите ги им се одмаздуваат на муслиманите, бидејќи имаат имаат опасност дека ако не им се одмазат, овие ќе им ја земат ќе им го земат домот. Да. А всушност све се работи на некаков бизнес, бидејќи од друга страна тие лидери на Хамас се мултимилиардери. Исмаел Ханија, лидерот на Хамас, кон чие семејство пред месец дена направи ракета напади и ги убија 4 или 5 сина кои ги имал, кои биле борци на Хамас, е мултимилиардер. Сега ја поставам прашање, каде живеат тие лидери на Хамас? Сигурно не живеат во Рафах. Сигурно се некаде во некој од светските центри. Не навлегувам дали се источни, западни, јужни или северни. Значи, тоа е таа дволичност, знаеш. Ако го бркаш, бркај го до крај. А не сега ги казнуваш оние луѓе што одвај папучи, одвај папучи имаат на нозете, толку се сиромашни и чекаат одгоре да им фрлат како во камено доба храна, а од друга страна нивните лидери кои правеле ова и она негде седат во некои светски центри и демек се кријат од, мислам, како можеш да се сокриеш ако сакат тие разузнавачки служби да те најдат, ке те најдат. Знаеш тоа. И по филмови на крај крајава сме гледали. Така да тука е една дволичност. Од друга страна, меѓународен Црвен крст, меѓународна полумесечина, има Женевска конвенција, има онакви крстови или полумесечини, тоа веќе никој не го споменува, не знам дали си го приметил. Никој не спомнува меѓународен Црвен крст, дошла храна, не дошла храна. Ке дадат по некој кадар по овие западниве медиуми, тоа на ништо не лечи и толку. Некако светот се навикнува и на лошо и на добро се навикнува. Војна бе добро, па добро се ти од секогаш се тепале. Така, од шокот во Украина сега спадна на да. Па сега Украина, а Украина веќе не е ни шок, так. Сега пробува да направат нови шокови. За Украина е сасвем друга приказна. Пробаа се и се што овие 2-2 и пол години се покаже дека Русија, освен што очекувавме дека војнички ќе биде надмокна, дека очигледно и економски успева, не навлегувам понатаму, но сите опции за Украина што им беа ги потрошија, наместо да ја смират работата, еве гледам дека повторно да некоја помош ќе доаѓа, значи на некој начин, еве ви момци, пари, еве ви оружје, тепајте се, испотепајте се. И што е приказната да ослабне Русија. Не навлегувам во држава. Пред 2,5 години токму во ова студио, само во друго име на емисијата, кажа дека војната ќе се води до последниот украинец, ако се сеќаваш. Па да, Украина, тоа како беше? Тоа е самиот зачеток на конфликтот и испадна, за жал дека е токму така. Проблемот кај тој израз, за Русија не смее да победи, Украина не смее да загуби. И сега, ако земеш филозофски, гледаш оваа реченица, до истребување работава. Е сега, пошто русите се помокни, секако, дека нивното истребување подолго ќе трае од што на овие. Не, зборам фигуративно. А војната
војната која се води таму, не само што не запира, него според овие најави што ги гледаме од денеска, деноиве, тие добиваат нов кураж, нова помош, ново оружје. Зеленски најавува контраофанзива. Од друга страна, имавме и нели обид за негова ликвидација, а таа информација... Добро, колку и таа информација... Па таа тоа ја откако Русија ги стави нели на... Од друга страна, пак тие велат од Москва дека зошто би го решиле кога им е најдобар во свет, таков противник би сонували да го нацртаат и да го направат. Не можат. Мислам дека повторно игра и на едните и на другите. Приметуваш кога дојде веста дека имало обид? До сега немало обид. Значи, дојде обидот од кога завчера Русија го стави Зеленски, поранешниот председател Петро Порошенко и некој од командантите на украинската армија на список за меѓународна потерница. Да ги уапси. А до сега не беа на меѓународна потерница. Така да ми се чини дека и ова една игра на медиумите. Повторно ќе кажам, нас е многу тешко, еве и гледачите тоа мора да не разберат. Кога ги коментираме работите, многу не е тешко, бидејќи дојдовме у свет кога нема една вистина, има две вистини, секој се пласира својата. И сега, ние сме под доминација на едната вистина и не можеме да бидеме пристрасни, мораме да видиме која е другата вистина. Во овакви конфликти е многу тешко да дојдеш до вистина, пошто велат во војната прво вистината умира, тоа не е случајно речено. И тогаш кога ти коментираш, некој ќе те критикува дека ти не знаеш или знае, да он знае, тој не знае, а генерално никој ништо не знае и никој не може да предвиди што ќе биде. Цивилизираниот свет, секој што малку има цивилизираност во себе, има право да имаше право, таму јас се ставам во таа категорија, да очекува дека човештвото и разумот сепак ќе надвладе. Нит на овие ќе им дават оружје да се бранат, нит на овие ќе им прават повод да се тепат, туку да седат на преговарачка маса, да се договорат. На крајот на криштата, знаеш, не е страшно да загубиш и да признаеш пораз во се во животот. Па сега си загубил, утре може ке вратиш. Во историјата тоа сме го гледале. Имаш читано светска книжевност, секогаш било така. Овие загубиле ова, па после го освоиле, па мислам, за жал така функционира човештвото, но 21 век очекував дека ова нема толку долго да трае, независно од се, особено што сега западот е малце гледам пред да влезам во студио, два дена веќе она вест дека Русија ќе прави вежба со нуклеарно оружје, која мораме да признаеме дека може би не е добро пласирана. Каква е таа вежба со нуклеарно? Ке пуштат нуклеарно оружје? Шо? Таро, ке продефилираат со предпоставувам бојните глави. Бојните војна вежба глави е да стрелаш врз цел. Ракетите кои што може да ги носат, оние носачите на ракети. Зато, веле, почнавме убаво јасети за медиумите. Да. Медиумите ја пренесуваат вест. Че кога е вежба, боева, знаеш, си бил во војска, пукаш у цел. За мене војна вежба со нуклеарна боева глава е да гаѓат некаде. Тоа го правеа французите, ке те подсетам, 90-ти години на Муруроа, островот во Пацификот, таму тренира нуклеарни... И во Северна Африка, па сега дождовите носат некои работи кои што се чудни. Е, сега... Имало заситен ураниум од каде? Е, сега морам јас да кажам, она ја лично што го мислам, кој ќе го видам овие алергиве, климатскиве промени, не реагирам нешто како што сум реагирал предходните 50 години, почнувам да мислам, абе може да нешто и пукнало, ама нас не информирале. Мислам, не сакам никого да плашам, само сакам да кажам колку медиумите ја прават цензурата и колку ние понекогаш како пренесувачи на тие медиуми ризикуваме и ние да бидеме дел од тоа злосторничко здружување на дезавуирање на јавноста. Така. Она што се случува таму, еве, имаше најавена мајска офанзива руска, се случували, ја не гледам некоја конкретна офанзива туку. Имаше разни сценарија. Утре мораме да подсетиме два настана. Едниот настан е инагурацијата на председателот Путин, рускиот председател Путин, кој победи со 87%, што за Западот нормално е спорно. Велат во надписите, лукаво е напишано тоа многу, победи 87%, веднаш по смртта на Алексеј Навални. Од друга страна, самата ЦИА излезе пред некој ден и рече дека Путин не е, а режимот на Путин, не велиме за Путин, се разбира, не е вмешан во смртта на Навални, може било и исплет на околности, не знаеме зашто почнала, не дознавме од Дендиранска, барем не јавно. Имаше инагурација, се дигна голема прашина околу тоа, прво тој настан да го споменеме. Прв пат нема да биде, на инагурацијата немаше представници од Западот.
што според мене опасна работа, бидејќи како утре ќе седнат на преговарачка маса со Путин, кога сега велат нема што да седат со да одат на инаугурација, бидејќи тие им се непријатели. Нема да седиме на инаугурацијата на нашиот непријател. Тоа е таква, таква беше информацијата од Стејт Департмент, ми се чини. Но Франција, нели, е едина од тие. Франција, Унгарија и Словачка од овие по поблискиве наши, да кажеме, држави, се застапени на инаугурацијата. Франција е најголемото изненадување, предпоставувам. Да, Словачка и Унгарија. И Унгарија е очекувано. Така, ставот е постојан, несменетно. Македонија никако нема така, амбасадорка, да знаеш, да ти информирам. Да, да, тоа е голема трагедија, таму сигурно паднале не во месец и се челебени. Како е направиле, да. Во шегата на страна, Франција излази и рече, за разлика од овие другиве, 30 на држави Европска унија, Соединетите американски држави, кои рекоа нема да одиме на инаугурација на нашите непријатели. Франција, која што просек што ќе те прекинам на два пати, еднаш кажа, па потоа се повлече малку, но повторно излезе Макрон и рече: "Да, тоа не е ништо страшно и може да се случи праќање на француска војска во Украина." Е истата таа Франција игра многу промутјурно, што би рекле, остроумно политички. Може го догледал филмот со Наполеон. Така, Макрон да. Меѓу време. Но пратија така. Да. Не, тие рекоа па сега контра од ова што го зборуваме. Да. Ние ќе бидеме застапени со наш амбасадор таму, ние не сме непријатели со Русија. Се, тоа е многу, така да кажеме, контра. Но Франција, знаеш, сме зборувале, тоа е малку логично, ако гледаш, Франција е едина држава во Европа, супер сила, светска сила. Војна индустрија од сите во Европа. Најдобра војна, но има еден детал, знаеш, да. Дегол имаше еден председател порано, тој што направи? Направи да нема американски трупи на нејзина територија. Ако видиш малце логично, так. Германија, Британија не ја рачунаме, нормално, гледај во Германија, гледај во другите држави во Европа, Полска да не ги зборува, сегде има воени американски бази. Франција нема ни еден американски војник и тоа ја прави да биде, да кажеме, слободна. Од друга страна, таа доживеа многу дебакли на светско ниво. Так. Некогашната империја Франција доживеа да ја откажува Австралија, нуклеарни подморници, да се судира со англосаксонизмот во Азија, со доминација на култура, во Русија, во Африка доживеа непријатни, да. Непријатни порази воени од страна на Русија. Така да Франција се бори за своето место, парче место, парче во светот. За доминацијата за во доминација... Европа во немала рака, бидејќи Германија некако падна многу. Па, види, после Меркел, Германија... Со тебе разговарав, ми се чини, пред две недели германскиот канцелар Шолц беше во Пекинг и беше примен од низок ешалон на француски, на кинески политичари, так. А Си Джинпинг треба да слета сега кај Вучич во Белград. Так. И сега ја свакаш, да. За жал, тоа е пораката која Пекинг ја праќа. А Пекинг, како ви да, е една од трите светски суперсили. Так. Токму за ова ќе зборуваме во вториот дел од разговорот за случувањата и на Косово во Европа, за изборите во светот кои што следуваат, не сме саде ние со избори, цел свет буквално или половина од него излегува годинава на избори. Се враќаме веднаш по рекламите, со нас е Дејан Андонович. Останете со нас. Се враќаме во за или против, мој гостин е новинарот колега Дејан Андонович. Дејан, завршивме токму со кинескиот претседател кој што прави една мини турнеја низ Европа, меѓу другото Унгарија, но тој е и во Србија. Која е пораката на овие средби? Зборуваме сепак за една од трите светски сили, така? Сега има многу пораки, ја на пример ја спојувам, мислам не измислив ја тоа и го прочитав, но и се присетив, ќе те потсетам дека неговото доаѓа во тајминг и време некој ден повеќе или помалку на 25 годишницата откако во НАТО нападот, агресијата, можам слободно да кажам, врз тогаш на СР Југославија, беше погодена кинеската амбасада, имаше таму жртви. Тогаш Кина не одреагира како што одреагира Иран со Израел, бидејќи нели напад на твоја амбасада е напад врз твој суверенитет. Така, но и таа Кина тогаш не беше оваа Кина денес. Сега и тоа е да. Така, и тоа е така. Имам веројатно тука вина и
одбраната на тогашната југословенска војска, така се викаше, може би таму имало нешто тргнато, па на овие им била легитимна цел, но има и опција дека тогаш сад во својата надмок сакале малце да испровоцираат Кина за некои други игри на Пацификот, кои исто така не се отшира. Ние денеска зборуваме дека Кина, Јужно-Кинаско море и се, мегуто тоа трае со децени и не ни завршило после Втората светска војна, ама ние сега ги гледаме тие вести, оно што го зборувавме на почетокот на емисијата, така да се чипим доаѓе и може и тоа да му го ставиме како одбележување на 25 годишницата од нападот на врз кинеската амбасада од страна на НАТО во Белград. Така да, во секој случај, една страшна порака. Ние знаеме дека Вучич и неговата гарнитура игра по урнекот на еквилибрирање на политика, на еквилибрирање на некогашниот СФРЈ и некогашниот прецедент. Неврзаните Тито, Гадафи, така, Насер. Тој успеа да искористи, да го искористи она што предходно го имавме, зато реков и ние сме дел од тоа, како држава која беше водач на неврзаните, која ги формираше неврзаните и до ден денеска има одлични односи. Ние, тоа што ние како држава не можеме да биме нашиот шеф на дипломатија да отиде во Заир, Занзибар, Зимбабве, нивниот оди онака како наши веш идат, како ако си забележал, Брисел има најдалеку, евентуално Вашингтон, на Молибден појадок. Тоа е многу голема тема. Сум бил во Обединети нации со еден председател поранешен од оваа екипа која што нели сега е на власт, ли беше, не беше, како и да е, многу одамна, и имаше среди само со регионот во Обединети нации, значи македонските политичари и општо од која и да се гарантира. Било која 30 години. За жал, да. Значи Брисел е најдалеку, да. И евентуално ако има Болибден појадок на во Вашингтон, па да седат во четвртиот ред, так. И Пинки го видат и то. Јас се извинувам, меѓутоа не можам да се воздржам, бидејќи како граѓанин имам право да реагирам. А вие гледате овие други држави кои, па ете и овие други ве соседи, ајде да не испадне се Србија, ја. Меѓутоа Србија не е најблиска. И гледаш дека нивниот шеф на дипломатија. Тоа дека си србин. Не, јас сум со српско потекло во секој случај, но да бев србин, ќе имав српско државјанство, а го немам. Така да не е тоа. Србин, јас сум граѓанин лојален на оваа држава и веројатно поголем македонец од многу што велат дека се големи македонци, но тоа е друга приказна. Јас сакав друго да кажам. Во услови кога ќе дојде онаков инцидент како што беше почетокот на нападот во Израел, нели го зборувавме ова околу Хамас, кој ги организираше враќањата? Нивните авиокомпании. Значи, тоа е таа дипломатија што ти треба да ја имаш секаде. Во Европа се разбира, одиме на кај Европа. Со САД се разбира, стратешки партнер, но има и дипломатски односи со Уругвај и Парагвај, зошто ја немаш? Или со Блиски Исток, или со Африка, или со Азија. Значи, тоа е големината на... Нели, како луѓето, што повеќе имаш пријатели, тоа повеќе вредиш, така и како држава. Ние некако се насочуваме овие држави тука, имаме стратешки партнер таму и после тој нас ке ни кажува кој ни е пријател и непријател, и после тоа нормално сме до таму кај што сме. Ги земавме нив, Си Джинпинг е таму во Белград, многу финансиски пакети ке имаат добивка, еве Експо прави Белград 2027, ние се смееме на тие летечки такси, а меѓутоа ќе доживееме во Србија први летечки такси имаат во Белград, а ние немаме јавен превоз тука. Мислам, морам да го искоментирам и тоа. Така да, треба да се има пријатели во светот, треба да ги имаш пријателите од сите меридијани на светот, секое пријателство, ајде ова како едукација за помладите, што повеќе имаш пријатели, тоа повеќе вредиш. Мора да молчиме, затоа јас реков, нели, некој си председател од некоја си гарнитура, така што да не забораваме за тоа. Не, врска, ние зборуваме како граѓани. До нас е Косово, што се случува таму? Еве, и пред неколку недели таму имаше многу позаострена атмосфера. Дали повторно имаме погрешен увид и привид во работите, имаме некаков поинаков, или се смирија, легнаа малку работите? Благодарение на повеќе на меѓународната заедница, која што малку ги спушти, предпоставувам, токму властите во Косово. Значи, таму нема помак во ништо, и повторно ќе се вратам на претходната критика која имам, за жал, а тоа е дека Европската Унија и Соединетите Американски држави како посредници во диалогот меѓу Белград и Приштина, освен помакот мал што го прави Вашингтон на мускули, а Брисел ништо не препреку Мирослав Лајчак, остануваме на податокот дека
Курти, Албин Курти, премиерот на Косово, буквално е нескршлив во своите намери да не ги исполни оние договори од преговорите меѓу Белград и Приштина. Тој не го исполнува барањето на формирање на заедница на српски општини, нешто што наводно беше договорено во Бриселскиот договор. Од друга страна, Курти бара првен признавање на Косово страна на Белград, па потоа формирање на заедница на српски општини. И тоа исто како замрзнат конфликт, како оној претходно со Газа, а подоцна можам да кажам малку и за Република Српска, дека повторно опасно се одмрзнува, се замрзнува и не се решава. Е сега, велиш се смирија работите, ако ја следиш таа мошната јавност, се подигна мала тензија за време на Великден, бидејќи директорот на канцеларијата за Косово од српската влада, так, не му беше дозволено да присуствува на Великден во Косово. Значи, тоа е српски функционер, не е косовски, туку не е косовски србин, туку е српски министер, кого за не го пушта да влезе во Косово, кој де факто стана независна држава, но обично и покрај се пуштаат странските политичари. Не беше пуштен, така велат барем, така вели официјален Белград, се подигна мала тензија тука, но мене ми се чини дека и Косово, и Република Српска и регионот воопшто повторно ризикува да биде замрзнат конфликт, не знам до кога ќе го држат да биде замрзнат, кој го држи се разбира, и кога едношка веќе ќе се решат некои работи, бидејќи се тоа е последица од распадот на поранешна СФРЈ, кој трае веќе 30 години. Она вест што ти значи дека Италија, Франција и мислам дека беше Германија, значи трите најсилни држави во Европа, бараат одложување на приемот на Косово во Советот на Европа. Па сега, значи, тоа е веројатно, сега јас не можам да знам толку многу, но... Ја смируваат топката, па ја смируваат топката, но да, веројатно и лобирањето тие дипломатски, тоа имаме, так, имаме амбасадори, поранешни амбасадори, луѓе кои сериозно ја знаат дипломатијата и можда, може би, боли од мене да објаснат какви се тие сигнали. Веројатно, српската дипломатија, што е легитимно, се бори преку лобирање кај своите партнери, бидејќи, знаеш како Италија е блиска со официјален Рим е близок некако со Белград. Франција има традиционални добри односи со Белград. Имаат они и тука спорови, но историја, да. Имаат историја, да. И имаш во центарот на Белград споменик за Франција. Значи, тоа не е така избришливо лесно како што новите генерации, новите моменти во светот го прават. Така да веројатно се смирува и малку топката, бидејќи таа заедница на српски општини која е бара Белград, веројатно ќе мора да се направи, ќе мора Приштина да попушти, но па Белград ќе мора да попушти да не биде заедницата на српските општини Тројански конј во новата косовска држава, од што па стравува официјална Приштина, бидејќи она што Косово во времето на СФРЈ и беше на Србија, сега произлегува дека ЗСО сегашна на косовските Срби ќе му биде истото на Косово. Ме разбираш, како Тројански конј. Така да, веројатно политиката на Курти, на владата на Курти се разбира, и тој ќе мора да попушти, и веројатно преговорите течат и понатаму, и покрај тоа што еве сега слушаме дека специјалниот представник за преговорите меѓу Белград и Приштина Ескобар, на Стејт Департментот ќе биде први ниспадна шпекулација дека е сменет, но сега Стејт Департментот вели не е сменет, туку наскоро ќе иде на нова функција со нова ротација. Сега, зошто го менуваат баш сега и тоа остава мал простор? Дали оди на повисоко или ќе стават некој што многу пожестоко ќе ги притисне двете страни да го решат конечно косовското прашање, но мене ми се чини, ова е моје лично мислење, дека како меѓународната заедница да не сака да го реши овој проблем. Е сега зошто не сака да го реши, тоа немам одговор. Во секој случај премногу трае. Премногу трае косовскиот проблем за регионов, 30 години по распадот на СФРЈ. Јас лично очеков дека многу побрзо ќе се реши. Изборите кои што ќе тебе доближуваат полека и тие во највлијателната земја и во регионот и пошироко, зборуваме за Соединетите Американски држави, зборуваме за Трамп, светот е свртен кон него, реално некој негативно, некој позитивно, да, зависно од медиумите светот, да, и нивната ориентација, да не речам. Еве ќе го апсат, ќе го. Така, еве треба да оди в затвор,
последното беше дека па ќе одам и во затвор ако тоа треба да биде жртвата, не е проблем така. Да, таму кај Див може и од затвор да биде председател, мислам нивниот. Мишел Обама ја најавуваат исто така како дека ќе ускокне во последен момент да го замени, можеби Бајден, многу математики има во Америка. Да, добро, таму требаше да. Бајден првични план барем она што нас не беше присутно во ова, дека неговата подпредседателка Камала Харис ја става да му биде подпредседателка, бидејќи човекот во години и беше опцијата дека за време на неговиот мандат не е во памет тој да веќе не може да обавува функцијата председател на САД и да биде заменет од неговиот подпредседател Пурнекот на она, ако се сеќаваш, со кога Алгор, кога Никсон и неговиот заменик, нели се, тој го наследи како председател и Хари Труман го наследи Делано Рузвелт, значи. Меѓутоа, еве го Бајден издржа 4 години, трга у нов поход во втора ова. Камала Харис беше подготвувана како негов подпредседател. Но меѓувреме кажа многу работи кои што не требаше да ги кажа. Дали ги кажа? Имаш. Дали? Јас да. Лично очекував дека после Црномурец председател, дека демократите ќе бидат подготвени, имаат жена председател. И Камала Харис личеше на тоа, морам да признам, барем мене ми изгледаше така. Еве таа испадна, додури овој нели на Бајден продолжува во своите години и така како има големи проблеми веројатно со својата возраст, но овој оди до крај, Камала Харис се тргна. Сега Мишел Обама, ја лично не верувам, што интересно би... звучи, можеби заради тоа. Па да, што би добила она незиниот она беше прва дама, видовме првата дама предходна Хилари Клинтон, колку не успеа да биде председател, и тоа која беше многу пополитички поподкована. Добро, немаше афера е таа како Хилари со Бил. Да, ама Хилари Клинтон да. Имаше политички бекграунд, а Мишел Обама нема никаков политички бекграунд, освен што беше прва дама. Са прва дама, знаеш, тоа не е политичка позиција. Така да не верувам, лично не верувам, но ништо не ме изненада. Од друга страна, Трамп е интересен што тој па моќта на медиумите ги привлекува, еве повторно кажа и повторно ќе кажам доколку станам претседател ден така завршат сите војни, нешто што е вон памет, знаеме и сами, бидејќи кој да дое претседател било каде, војната не може. Системот е воспоставен, да. Војните се напред планирани, тој денеска да одлучат да престане војната, така ќе заврши за 2 години. А они уште не одлучиле, но Трамп привлекува внимание, но и му се заканува затворска казна, сигурно се работи малку и за политички злоупотреба на политички, нели, политички прогон, што се вели во обичниот народ, но веројатно и доколку ја има поддршката на како што ги гледаме анкетите, веројатно многу полесно ќе може да се справи со тие притисоци. Ќе видиме. Неизвестно е. Многу ми натипуваат на Трамп, многу ми велат дека на крај сепак Трамп нема да успее. Ќе видиме и доколку дојде на 9 октомври, мислам дека се ноември, мислам дека се изборите. Ке видиме и кога ќе дојде новиот председател, дали ќе има нова политика, или па ако остане стариот председател, повторно дали ќе биде иста политиката или ќе биде нова. Така. Русија мина на редот, следува Европскиот парламент, многу други држави, Америка е кон крајот на годината. Дали сите овие избори, еве, го коментиравме и тоа и пред 2 недели, еве и сега. Украина требаше да има, па го пролонгираше. Сега се вели дека се променили нешто во светот во меѓувреме. Еве колку тие избори реално може да променат геополитичката слика, да помогнат во гасењето на конфликтите кои што се во тек, па и замрзнување на оние малку одмрзнатите, како и политичарите кои доаѓаат на власт се експоненти на една гарнитура на лоби групи на влијание, така да дал сумјал си ти. Се разбира кој те поддржувал и кој е deep state-от, така наречен, по-модерно, што го нарекуваат. Колку може, не знам. Ако приметуваш, се работи за стратегија и со Зеленски. Зеленски требаше да излезе на избори, па му се пролонгираше изборот, бо што е војна и Украина. Сега се погласно гледам дека сепак има некакви избори. Како да Зеленски треба да одработи нешто, mission impossible, и очигледно кој ќе одработи, ќе го тргнат, ќе го донесат оно и многу ми не смета, сме го зборувале тоа поранешниот началник на Генералштабот на Украинската армија за Лужни, кој е сега па амбасадор случајно во Лондон. Значи, сето тоа ќе видиме како ќе биде, дали Зеленски ќе го тргнат и дали, но во Украина, во случај на Украина ќе мора да дое некој председател кој не ги рекол оние зборови кон страната со која треба утре да преговара. Ја повторно ќе кажам, и Бајден не знам како еве у
најубавото сценарио да одлучат Вашингтон и Москва да седнат на преговарачка маса. Не знам дали ќе можат американскиот и рускиот председател никогаш до сега во историја и во студената војна можеле да седнат тогашниот генерален секретар на СССР и председател на САД и кога биле во најзавојувана фаза, зборувам о најголеми тензии. Но денеска Бајден не може да седне со Путин бидејќи го нарече терорист, злосторник и сега ќе го праша неговата јавност, господине председателе, како сте седнале на преговарачка маса со злосторники, како што вие го нарековте. Велам неговите збори и го цитирам. Така да очигледно овој председател американски не може да може да седне со овој председател руски, а овој руски председател имал наредниве 5 години мандат, така да сега видиме дали овој председател ќе добие 5 годишен мандат. Дејан, ти благодарам што беше мој гост. Благодарам и на тебе за поканата. Ми беше чест. Ви благодарам и вам што бевте со нас. Ви посакувам утре да имаме најдобри, фер и демократски избори, да сте ни живи и здрави и секако чувајте се. Много.